Како што претходно беше договорено, први ние ќе дадем изјава, потоа претпоставувам од владата, односно од кај Димитар Ковачевски ќе кажат тие како ја видоа оваа лидерска средба. Прво сакам да кажам дека е добро што се случи оваа лидерска средба, бидејќи има одреден вид комуникација. Морам да признам дека досега немаше никаков вид на комуникација и покрај бројните шпекулации во јавноста кои што ги имаше. Второ, сакам да го потенцирам и да го реафирмирам ставот на ВМРО-ДПМН и пратеничката група на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН, кој што после една година останува ист и непроменет. И покрај бројните шпекулации кои што одредени медиуми ги пласираа во јавноста со тоа дека се обезбедиле 80 пратеника, дека се преговара со толка број пратеника, се преговара со толка број пратеника и така натаму. 44 пратеници на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН стојат на ставот, заедно со раководството на партијата, заедно со коалицијата која што ја предводи ВМРО-ДПМН, стојат на ставот дека уставни измени под бугарски диктат на ваков начин, под овие околности, ние нема да поддржиме. И тоа беше многу јасно кажано на денешната средба со господинот Ковачевски. Уште пред една година кажав дека таа преговарачка рамка со тие услови за ВМРО-ДПМН е неприфатлива, но и за огромното мнозинство македонски граѓани, бидејќи по тие услови ние никогаш нема да бидеме дел од Европската унија, иако тоа го заслуживме можеби многу поодамна и многу пред други европски народи кои што веќе се таму. На денешната средба, која што траеше час и половина, разговаравме за предлози кои што ги даде господинот Ковачевски, од кој што би извоил еден, а тоа е следно. Тој предложи да во рамките на парламентот отпочне дискусија и се отвори практично и се изгласа со 2/3 потребата за промена на уставот, а потоа да биде формирана влада во која што од 10 ресори кои што во овој момент ги менаџира СДСМ, 5 бидат дадени на ВМРО-ДПМН, да бидат завршени уставните измени, значи да помени втората фаза и третата фаза, да отпочне практично процесот на преговори, бидејќи пред една година не убедуваа дека е почнат, денеска добивме потврда дека тој процес на преговори не е почнат, да отпочне процесот на преговори и дури потоа да бидат затворени можеби едно или две или три поглавја во зависност од брзината како ќе се одвива тој процес на преговори, а таа влада да оди на парламентарни избори, да ги подготви парламентарните избори. На оваа понуда, која што представува позиција на Димитар Ковачевски, од моја страна беше даден следниот одговор. Во ред, ја разбирам понудата и за истата го имам следниот став. ВМРО-ДПМН е подготвен да влезе во влада со СДСМ и со останатите политички партии, но без учество во истата влада на Демократската унија за интеграција. ВМРО-ДПМН е подготвен да учествува во истата со тоа што избори подготвува техничка влада, не ова влада, 100 дена пред почетокот, пред одржувањето на тие избори, а евентуалните уставни измени да важат денот кога ќе отпочне ратификацијата на пристапниот протокол на Македонија во рамките на Европската унија од парламентите на 27 земји членки. Тоа тој го протолкува како кршење на преговарачката рамка. Јас тогаш му реков во ред, имам предлог јас за тебе. Додиме на правремени парламентарни избори, кои што ќе содржат на 3 дати дадов предлог, на есен, генерално, да се формира влада на широко национално единство, во која што нема да биде дел Демократската унија за интеграција, и бидејќи ниту една земја членка на Европската унија нема против
со македонскиот многовековен идентитет, традиција, култура, обичаи, македонскиот јазик, тогаш еве, јас сум подготвен да разговарам со неколку премиери на земји членки на Европската Унија, на следниот состанок на Европскиот совет, да изгласаат потврда, гаранција за сето ова кое што ние го збориме, па да видиме дали е навистина така како што ни велат дека е така, имајќи предвид дека сега и Бугарија има легитимна влада избрана од националниот парламент таму. И со тој документ да дојдеме пред македонските граѓани и да кажеме, еве, овој пат Европа застанува позади многовековниот македонски идентитет, култура, традиција, обичаи, македонски посебен јазик, и дека овој пат конечно Европа има навистина чиста и јасна цел пред себе, Македонија да биде дел од европското семејство, потоа да побараме од страна на председателот на Европската комисија определен економски пакет за македонските граѓани и за бизнисот, да го подготвиме во процесот на преговори, затоа што тој мора да биде конкурентен на европскиот пазар, да може да ги задржи луѓето тука, бидејќи знаете дека миграцијата и иселувањето е големо. И трето, имајќи предвид дека состанокот покрај евроинтеграција беше и за добро соседство, а добрососедството значи двосмерна улица, не едносмерна, значи и нашите соседи треба да бидат добри соседи. Јас би сакал да бидам добар сосед со нашиот источен сосед, со Бугарија, и од оние 14-13 веќе завршени судски случаи пред Европскиот суд за човекови права во Страсбур, од кои што 6 се конечни и веќе во септември треба Бугарија да ги имплементира, додбере 3, Бугарија додбере 3 и тие 3 да ги примени. Еве Бугарија додбере 3. Нема ние да ги бираме, од овие 6 за кои што постои во моментот од Советот на министри при Советот на Европа кон Бугарија ултиматум дека ќе следат санкции, да избере 3. Само 3, истите тие да ги примени, тогаш ќе речеме добре, навистина постои нов ветар кај нашиот источен сосед, има добро соседство и нашинците во тој дел од земјата, односно во тој дел од Балканот, во Бугарија, ќе може да се почувствува дека некој во нивната матична држава стои позади нив. Тоа тој во овој момент не го прифати, бидејќи тоа значило промена на преговарачка рамка и така натаму, но претпоставувам дека вие ќе можете да поразговарате малку повеќе со него кога ќе дојде овде. Но јас не гледам тука дека има промена на преговарачка рамка. Бараме гаранции, бараме пакет и бараме грижа она што им следува на нашинците во Бугарија и она што веќе го досудил Европскиот суд за човекови права и зашто постои ултиматум пред санкции од Советот на министри при Советот на Европа. Не барам ништо повеќе од тоа што на нив им следува. За да видиме дека навистина македонскиот идентитет е таков каков што е, дека нема утре да имаме кочење во процесот на преговори, бидејќи сите велат дека тука никој нема проблем, еве начин да сето тоа се потврди, да покажеме грижа кон нашите таму, но да покажеме грижи за нашите македонски граѓани. Еве, ова беа двете теми за кои што разговаравме, бидејќи заклучивме дека во овој момент во рамките на парламентот 80 пратеника или 2/3 очигледно нема. Една година потоа сме на истото место, можеби подалеку од каде што бевме пред една година. Понатаму, на моето прашање кога ќе влезе ова во рамките на парламентот, одговорот беше дека ќе биде во следните 10 дена. Добро, во ред велам, нека биде во следните 10 дена. Кога ќе оставите на гласање? Кога ќе се создадат услови? Па очигледно нема услови. Ќе ја мачиме ли македонската јавност, општеството дополнително? И тука немаше нормално одговор од страна на соговорникот. Да заклучам, ценам дека лидерската средба ги покажа јасно позициите, дека во овој момент нема двотретинско мнозинство во парламентот и дека час поскоро треба да има релаксирање во општеството, а единствен начин на релаксирање на општеството е практично
час поскоро додиме на предвремени парламентарни избори, за да можат граѓаните да добијат влада онаква каква што заслужуваат, а не влада која што не ги застапува нивните интереси. Тука би застанал. Ако имате прашања, повелете, ви стојам на располагање. Дискусија на почеток е почна да пресконференцира со некои квалификации на медиуми, шпекулации и слично за 80 пратеници. Јас ќе подсетам дека токму ваш беше ставот, дека немате проблем со тоа бугарите да влезат во Устав. Но тоа не ми е прашање. Од ова што можам да го разберам од сегашното ваше излагање дека единствен услов вие да направите мнозинство е да влезете во влада. Погрешно разбирате. Не разбирам погрешно, или ќе има избори па ќе гласаме, или ќе влеземе во влада па после ќе видиме дали ќе гласаме. Еве ќе се обидам да бидам поексплицитен. Кон вас се надевам дека ќе ме разберете правилно. Понудата на Ковачевски беше 2/3 почеток на процесот, ВМРО ДПМН во влада, завршување на процесот, отпочнување на преговори, завршување на 2-3 поглавја и одење на избори. Тоа е неговата позиција. Мојата позиција беше во ред, ВМРО ДПМН во влада, заедничка минус ДУИ, без Демократската унија за интеграција, тоа е конзистентен став и мој, и на ВМРО ДПМН. Го почнуваме процесот со преодни завршни одредби кои што велат вака. Уставните измени ќе важат кога ќе почне ратификацијата на пристапниот протокол на Македонија во рамките на парламентите на земјите членки на Европската унија. Тоа беше мојот контрапредлог на неговиот предлог. А потоа, мојот предлог беше следен. Очигледно дека нема 80 во парламентот и 2/3. Во овој момент нема 80. Јасно стои дека нема 80, затоа што кога би имало, тие утре би ја ставиле точката на гласање во рамките на парламентот. Мојот предлог беше, ако е така, логично е додиме на предвремени парламентарни избори, бидејќи нема ниту една дополнителна причина зошто оваа влада да остане таму каде што е, освен измачување на јавноста дополнително. Бидејќи јас би разбрал, да имаме некои брилијантни реформи, перформанси во економијата, во здравството, во судството, во образованието, па да речеме во ред, оваа политика не им успеа, но има неколку други брилијантни успешни политики, па ќе одиме на редовните избори. Но во отсуство на такви брилијантни политики, нула такви брилијантни политики, имаме политика која што пропаѓа, нема 2/3, логично е да одиме на предвремени парламентарни избори. Тоа беше мојата позиција и по тоа оние 3 столба за кои што веќе подолго време зборам. Преметрањето кога ќе се имплементира, кога ќе се ратификува или кога ќе се имплементира менувањето на уставот, ставањето на бугарите во устав, тоа не го менува фактот дека вие сте се согласиле да го гласате устав, ама тоа да важи со одложено дејство. Видете, јас се обидов да ви објаснам што е кажано, сега да повторно ќе почнам, но во интерес на вашите колеги кои што претпоставувам тука имаат и други прашања. Ако имате дополнително прашање надвор од тема, нема проблем, доставете официјална покана, ќе дојдам, ќе ми биде задоволство. Да не преиде ова во диалог, оставам другите медиуми да прашат. Повелете. Да, со задоволство. Порано идевте, се не знам. Со задоволство. И сега ќе одам кога ќе ме поканат. Да, затоа што вие се Добро. Господин Мицковски, не е ова прашање поради позиции, но дали во тие 5 ресори што ви ги понудија, беше понудено и премиерското место, за да сватиме колку е озбилен Ковачевски во неговата намера, затоа што веќе се збори дека намерно се работи за да не проведат уставните измени, за да го обвинат вас која партија дека сте ги блокирале и знаете после тоа што следува, албанските партии нема да сакаат да коалицираат со вас и тоа веќе го имаме видено кај нас. Јас не знам што следи после тоа, може би вие знаете што следи после тоа, но јас знам дека во овој момент огромно мнозинство македонски граѓани процесот на уставни измени не го одобруваат. И огромен дел и од албанците во Македонија. Вакви какви што се уставните измени не ги одобруваат, но и останатите граѓани морате да признаете дека треба да го почитуваме секој еден граѓанин. Тоа е многу важно. Не навлеговме во материјална расправа и суштинска, бидејќи за мене тој предлог беше неприфатлив и несериозен. Така. И на тој предлог дадов
дополнителен предлог на самата лидерска средба, кој што од страна на Ковачевски беше протолкуван како промена на преговарачката рамка. И тоа не е тајна, дека ВМРО ДПМН не се сложува со преговарачката рамка ваква каква што е и дека бара преговарачката рамка во тој дел да биде променета. И да, не е сеедно дали ќе имате променен устав сега или ќе имате променен устав кога државата ќе биде дел од Европската унија. Ние бараме истото на фер шанса каква што ја има сите народи во Европа. Истото ова, ќе ве подсетам, беше случај и со спорот кој што е територијален, кој што е многу позначен помеѓу Хрватска и Словенија. И таму ни бара рамен терен. Они како што го нарекуваат leveled playing field, рамен терен. Тоа значи дека може да разговараат за ова дента кога ќе пристапат кон ратификација на протоколот за пристапување. Сега од нас се бара ништо кое што ние од пред година дена рековме дека не го прифаќаме и еве година дена потоа 44 пратеници од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН велат дека не го прифаќаат. Повелете. Господин Мицкоски, 2 пати, 3 пати во вашиот говор го спомнавте дуи да отиде во опозиција. Ако ги гледаме и ако се базираме у последни анкети, гледаме дека дуи, па и ВМРО во македонскиот блок се први, ако има избори идни. Заев пред вас бараше дуи во опозиција. Што ако дуи и ВМРО победуваат на идниве избори, дали ќе правите коалиција со дуи? Јас не знам што барал господинот Заев, тоа ќе го прашате него, но нашиот став поврзан со учеството на дуи во евентуална идна влада е многу јасен и јавно кажан, соопштен и тука не треба да има никаква дилема. Исто така и нашиот став поврзан со правилото победник со победник е исто така јавно кажан, познат во јавноста, неколку пати сум го повторил и ќе го повторам и сега. Откако се направи владата во 2017 година, тоа правило веќе не важи. Завршена е таа работа. Така што во иднина ќе мора владите да се прават на основа на политики, на основа на реформи, а не во основа на тоа победник со победник. Тоа е суштината. Така што кога ќе имаме политики, кога ќе имаме реформи, тогаш можеме да седнеме и да разговараме за потенцијална влада. Јас тоа сум го кажал и ќе повторам. ВМРО ДПМН и јас лично ќе направиме се во рамките на демократијата, законот и уставот. После следните, дали ќе бидат предвремени или редовни парламентарни избори, каде што очигледен и јасен победник ќе биде ВМРО ДПМН, Демократската унија за интеграција да биде во опозиција и тоа е добро. Да помине одреден период во опозиција поради внатрешно реструктурирање, затоа што секогаш е добро за една политичка структура да помине на своевидна катарза во опозиција, за да може поподготвена да настапи на следните избори и потоа со свежи идеи и политики да биде дел од некоја идна влада. Господине Мицкоски, тоа што може да го разберам. Вие единствена опција гледате во избори. Евентуална алтернатива што спомнувате е влада на широко национално единство без дуи. И сега тука видите дека сте спремен вие да разговарате со премиери на држави членки околу обезбедувањето на европските гаранции. Дали го значи дека веќе сте разговарали и можете да обезбедите вакви гаранции од вируса, како што видите долгови кухниот македонски идентитет, јазик и така натаму и во делот на добрососедството тие 3 пресуди кои што видите Бугарија да ги изведе. Дали можете да го испреговарате тоа? Веќе сте во некакви разговори, преговори? За да ви дадам одговор на ова прашање, треба тој процес да почне. За да почне тој процес, мора да имаме домашно единство, внатре единство, кохезија. Затоа ние континуирано зборуваме за национално единство. Ако вие дома немате единство, ако од дома, од внатре вие сте подривани, тогаш многу тешко вашата преговарачка позиција ќе биде силна и да можете да го испреговарате. Инаку да, стојам на ставот дека неколку премиери на земји членки на Европска унија овие гаранции можат да ги постават на дневен ред на некоја седница која што ќе биде одржана во рамките на Европскиот совет, односно каде што се состануваат шефови на држави. Да, стојам на тој став, иако на вистина толку многу сака Европа да ја види Македонија таму, да го види овој народ. Тоа е, како да кажам, тоа се завршува во рок од одма, веднаш.
Се става на следната седница, под точка разно, се изгласува ова и е завршена работата. И тогаш веќе македонските граѓани ќе добијат дека навистина некој во Европа мисли и дека навистина нашиот идентитет е потврден, историја многувековен, повторувам многувековен, затоа што за нашиот источен сосед, барем за одредени политичари, нашиот идентитет започнува со Коминтерната од 45-та па наоно. А претходно сме биле дел од бугарскиот идентитет. Затоа ја зборувам многувековен, тоа е многу важно. Многувековен идентитет, култура, традиција, обичаи, македонскиот јазик, кој што ќе ве потсетам, е официјален јазик во рамките на Обединетите нации, кога поранешната федерација станува членка на Обединетите нации, а тој како дел од трите официјални јазици, српско-хрватскиот и словенечкиот, станува дел од употребата во рамките на Обединетите нации. Нас не ни треба Фронтекс, Монтекс сега да ни го потврдува. Кога станала поранешната федерација членка на Обединетите нации, тој станал официјален јазик, а е кодифициран на Атинската конференција во 1977 година. И мислам дека тоа се факти кои што, ако некој навистина толку многу се грижи за Македонија и ја сака да ја види таму, каде што е местото, патем речено, одамна, заслужено, пред многу други држави, пред многу други народи, тогаш ова за него е за тој што сака, веднаш може да го реши. Тука ќе имаме едно малку прашање, што ако Ковачевски каже да на ваквата влада за широко единство, односно прашањето ми е дали ќе имате нова лидерска средба, што договоривте работни групи, ќе си дадете ли време? Па не, предлогот мој беше дека нема потреба повеќе од гимнастики во јавноста, доколку има, јас реков да не брза со заклучокот, нека размисли, еве, понудите се тие на маса, стојам на располагање за дополнителни консултации, но ова се принципите врз основа на кој ќе конвергира решението за кое што можеме ние како ВМРО да помане да поддржиме. Мораме да имаме и многу е јасно кажано, еве да речеме ова што се случува на север, да речеме. Прв чекор е стабилизација и нормализација. Кај нас, за да имаме стабилизација и нормализација, ни се потребни избори. Затоа што е јасно, бидејќи го споменавте и вие и вашите колеги дека најголем е рейтингот на ВМРО ДПМН, и тоа многу голем рейтингот, споредено со најголемата партија во владата, логично е да имаме најпрво стабилизација и нормализација, а тоа е со избори, па дури потоа да влеземе и тоа можеме да го завршиме до крајот на година. Ако постои нормално разбирање од другата страна. Во спротивно, тие што нудат продолжување на агонија и продолжување на измачување на јавноста. Имаме, немаме. Имаме, еве, една година помина, нема. Еве, нема. Значи, веројатно сте доволно на позицијата за да знаете дека Обединетите нации не е исто што и Европска унија, не е исто што и Советна Европската унија, каде што јазиците на земјите кандидати посебно гледуваат, има посебен процес како тоа оди. Како тоа вие мислите да ја вратите на назад тој процес кој на одлука кој што е веќе донесен. И зошто го минимизирате фактот на Фронтекс, бидејќи тој е единствениот документ кој што е подпишан и каде што стои македонски јазик. Јас не знам дали сте го виделе, јас го имам и ќе го испратио дека. А сигурни сте дека единствениот? Да. Еве, јас после пресконференција ќе ви доставам и друг, каде што ќе видите дека не, ама ќе го објавите, така во вашиот медиум. Одлично. Сега во првото прашање, поврзано со првото. Точно знам да направам разлика помеѓу Обединети нации, Совет на Европа и да, и Совет на Европска унија. Вие рековте и за Советот на Европа. Точно ми е јасно. Во процесот на преговори, ако почне, бидејќи ние нели преговараме веќе 5 години, ама излезе денеска дека воопшто не сме почнале да преговараме. Еве, така излезе. Но еве и да речеме дека преговараме во себе, кога ќе дојдеме при крај, тогаш се дефинира употребата на јазикот. Тогаш се дефинира и ќе ве потсетам дека кон преговарачката рамка Бугарија има издвоено мислење или како што тоа го нарекуваат унилатерална изјава. Унилатерална изјава. Така. Сега. Ние велиме вака. Бидејќи немате проблем со се тоа. Нели? Сите ни велат, ние немаме проблем со идентитетот, вие сте македонци, само ќе ви се зајакне идентитетот во процесот на преговори, никој не може да ви го земе идентитетот. Да, никој не може, но ниту една земја членка во процесот на преговори не променила знаме, не променила устав, не променила име, па да се бара устав, ниту една. Таква нема.
Еве, од нас се бараше тоа и затоа ние велиме, бидејќи тоа сме го направиле све, а немало испорака, ние сме малце сомнежливи. И бидејќи сме малце сомнежливи, ве молам да не демантирате. Што знае опозицијата овој Мицкоски врска нема? Еве, ние ќе ставиме на маса дека имате потврда за вашиот идентитет, за вашиот јазик, многу вековен, тоа е многу важно, многу вековен, за културата, традицијата, посебноста. Мене ми е важно, се дозволете да имам различно мислење од вас. Вие можете сега да не се согласите со мене и со мојот одговор, но мене ми е важно. И бидејќи мене ме прашувате, јас ви давам одговор. Мислам три кратки прашања, ќе ги поставам посебно одговорете ги веднаш, да не ги заборавиме и вие и јас. Значи, вака, првото е, во неколку наврати рековте дека сте подуцена и вие и пратениците. Дали може да ни кажете со што ви оценуваат? Како тогаш имате позитивност да ви оценуваат? Дали некогаш имате пријавено во полиција некаква оцена? Никогаш не сум рекол дека сме подуцена. Најверојатно лошо го цитирате, но да, притисок постои. Притисок постои. Може. Ни требаат предвремени парламентарни избори за да не бидат оценувани и ВМРО, ДПМН и Македонија. За да не бидат, тоа е идно време. Во македонскиот јазик има минато, сегашно и идно време. Сега, ова е за некое идно време. За да не бидеме уценувани. Сепак има со што да го оценуваат, ако мислите дека е Да, може. да. А 61 пратеник бараме затоа што кога ќе ја формираме идната влада, планираме таа да биде реформска влада, влада која што реформите кои што како ВМРО ДПМН ги планираме, да ги реализираме, сега, ако не успееме, тогаш логично е дека ќе треба да имаме некој коалиционен партнер кој што има па своји приоритети. Да речеме, кои багери ќе копаат на проектот 8 и 10Д, зошто фирма на најголемиот, да речеме, увозник во Македонија, кој што добива тендери најмногу во 4 очи, и еден човек кој што е на служување во затвор, на затворска казна, формираат фирма која што е главен подизведувач на овие два проекти. И така натаму и така. Тоа ја за таков тип на уцени. И тука ние нема да правиме компромиси ако имаме 61, а и ако немаме, ќе бараме начин таков тип на компромиси, кој да копа во Битола, кој да не копа во Битола, кој да носи мазут, кој да не носи, кој да увезува јаглен, кој да не увезува, кој да става фотоволтаици, кој да не става фотоволтаици. Еве, за тоа зборувам, не, јас ви кажувам, затоа ни е потребно 61, за тоа да не се случува што сега не се случува. А јас нема да прифатам тоа, затоа велам, нема да прифатам. Затоа ни е потребно тоа и ќе го имаме тоа. Бидете сигурни. Следната влада ќе има таква поддршка и ќе бидете горди на таа влада и на вашиот премиер иден. Да знаете. Следното прашање? Исто така имате изјава, мислам дека беше во Охрид на Водици, дека доколку и еден пратеник од ВМРО ДПМН е гласа за уставни измени, вие ќе се поднесете оставка. Не беше на Водици во Охрид, туку беше август месец 2022 во Љубанци. Еве да ви кажам, јас сум многу прецизен, многу внимателен сум. Оваа изјава беше дадена во општина Бутел во Љубанци на пуштањето на новиот спортски комплекс и новото фудбалско игралиште, каде што кажав, ево ова што вие го цитирате. Еве, помине една година, очигледно дека јас таа доверба која што ја имам со пратеничката група, со раководството на партијата, со партијата е недвосмислена. Внимавајте, тоа, кога ќе организирате квиз, кога ќе ме повикате, ќе ви дадам одговор со да и со не. Сега, да ви дадам уште дополнителен одговор. Тоа што јас сум играл на картата на се или на ништо, замислете какава доверба имам јас во тие луѓе во таа пратеничка група. Така? Замислете колку сум сигурен во тие луѓе. Зошто така не сум бил во минатото можеби? Затоа што знам со какви луѓе соработувам. И после многу пати што ме опекло, која некои соработници не ги оправдале моите очекувања, сега сум многу повнимателен. Многу. Под прашање ова не е следното прашање. Ама интервју нели вие сте исто од Инфомакс ли сте вие? Па повикајте ме, ќе дојдам ќе ми поставите прашање. Па ајде се. Немојте да правите парада од ова. Молам? Дали ќе останете на истите ставови околу уставните измени и доколку победите на тие? Да. Ова се околностите, под овие околности не. Ако дуи дошла се во евроинтеграциите, дали ќе се
Тоа би било добар потек. Вака, добро е да ги советувате, да се повлечат. Само не верувам, тогаш кој ќе ги организира оние што копаат во Сломе и во Битола и оние што ќе копаат на автопатите? Добро, уште да одговорите на третото прашање. Ама кој ще? Значи, информација. Не знам зашто зборувате. Повелете. Кои се тие анонимните медии што ќе ги изгласат делегации, со оглед на тоа дека вие успевате ни една резолуција во Европскиот парламент да спречите против Македонија и за која гласа сите ваши сојузници од групата на најудни партии. И дали сте на линија со Гојко Борисов, бидејќи мора да имате на нешто заснувате тој оптимизам дека Бугарија ќе дозволи таква услуга и се наметне допълнително преговорите. Значи, вие во прашањето сега мене ми кажувате дека Бугарија и покрај тоа што ќе ги направиме овие уставни измени, понатаму ќе продолжи да го негира македонскиот идентитет, јазик, култура, традиција, обичаи и така натаму. Ево ова вие ми го кажувате. Не ќе ви дадам одговор. Вашето прашање практично е ова. Вие признавате дека ние треба да се помириме со оваа голгота која што треба да минуваме следните години. И прашање е дали ќе бидеме дел од Европската унија. Значи, јас се треба да го прифатам овој губитнички став и да речам добро, прифаќам да бидам дел од овој вртлок, прифаќам да континуирано одам неизвесен пат, бидејќи друго ни викаат нашите европски пријатели, велат се зајакнувал идентитетот. Зошто? Еве, која е причината? Па имам јас право да барам фер шанса, имам право јас да се борам за мојот идентитет. Ако веќе сум некој фактор и некој веќе нешто ме прашува, се организираат вакви среди, имам јас право да се борам за мојот народ. Тој народ мене ме гласал, мене не ме поставиле бирократите од Брисел овде. Не, јас имам вкупно 45 години. Ама немојте да ми се лутите, зашто сега ми се лутите? Сега имаме различни мислења, имате вие право на ваше, ама вие имате право на ваше, јас имам право на моје, ви дадов одговор. Ама зошто ми се лутите? Повелете. Апсолутно да, цениме дека на консолидирана опозиција на албанските политички партии е секогаш добре дојдена и ВМРО ДПМН тука нема никаков проблем. Може ли да дадете повеќе детали за тоа како ја замислувате сезира? Може ли да дадете повеќе детали за тоа како ја замислувате реализацијата на вашиот предлог широка коалиција без избори? Кои ресори се викаат, кои планови се на маса? Кажав дека за таквите детали воопшто не стана збор, можеме дополнително да разговараме. Сега принципиелно ја оцртавме рамката, стојам на располагање за било какви детали, да влеземе во суштината. Не бегам од диалог, треба да се разговара, но прво е потребно стабилизација и нормализација на состојбата во државата. Денеска ние имаме се, само немаме нормална и стабилна состојба. Општеството ни е поларизирано, јасно е мислењето на народот, јасен е ставот на владата, кој што е спротивен од мислењето на народот. Ние само бараме стабилизација и нормализација. Цениме дека тоа може да се обезбеди со еден таквив изборен процес. Една од највлијатните интензивни членки на Европската унија ќе даде гаранции за македонскиот идентитет. Дали во тој контекст, тоа што до сега беше невозможно, барање на гаранции, сега станува реалност и во тој контекст е токму ова вие сте решили? Таков тип на гаранции ние добивме и после 2008 година, дури и стратешко партнерство добивме, па потоа сменивме устав, сменивме име и така натаму, многу работи. Многу сум прецизен кога зборувам. И затоа многу прецизно го образложив планот. Инаку да, секоја потврда од секој голем наш стратешки партнер на нашиот идентитет и така натаму е добре дојдена. Видете, ние тргаме од хипотезата дека 27 земји членки немаат проблем со македонскиот многовековен идентитет, со македонскиот јазик. Немаат проблем Македонија да ја видат во рамките на ЕУ, доколку си ја напишеме домашната задача. Односно ги спроведеме реформите, имаме добро владење, имаме владење на право, имаме борба против криминал и корупција,
Но ние го имаме сосема спротивното од тоа. Вчера ги гледав вестите, што е нормално. Прва вест е проблеми во судски совет, оставки, вака така. Значи, нити влада е правото, нити имаме борба со криминал и корупција. Втора вест е оставка на професорот Јовев. Здравството. Катастрофа. Трета вест, прашање и дали до година ќе имаме учебници за децата. Ако не на држава, нема јасно владење на право. Нема борба против криминал и корупција. Здравствениот систем е уништен. Образованието е девастирано. Прашањето е на екзистенција на таа држава. Ние имаме суштински проблеми, тоа е нашата домашна задача и прифаќам дека тие слабости, како една влада, треба да се решат час поскоро. Пошто оваа влада нема капацитет. Тие гледаме, ако има капацитет, ќе ги реша. Тие ги продлабочуваат. Затоа, секоја потврда од секој наш стратешки партнер и пријател е добре дојдена и ние ја прегрнуваме и ги охрабруваме сите наши стратешки партнери да излезат со ваква потврда, бидејќи тоа е мала победа која што е дел од тој мозаик. Но нашата позиција е јасна. Какви гаранции? Нашата позиција е јасна што бараме за народот и за бизнисот и нашата позиција е јасна како да ги заштитиме нашинците од таде границата. Бидејќи не е прифатливо нели да излезе вие да имате коалиција со СДСМ, дали не рековте немате проблем со другите албански партии, дали за тоа стана збор на состанок? Да, тоа што го предложив, но од страна на Ковачевски тоа беше одбиено. Да.